си ги модификува дефинициите, за да искочи дека небе стварно разговарав со Бог. На што сакам, на што мислам? На што мислам кога кажа сите ние уствари можеме и разговараме со Бог. Бог текогаш со секој во секое време разговара со нас. Секаде е дел од себе и ти си Бог. И... Да, Бог е во сите нас, Бог е во сите работи, Бог е во животот, во се. И сега, како да знаеш, како да препознаеш кога збориш со Бог? И дефиницијата што он ја дава, ако така земеме, па окей, добро, тоа што си зборил со Бог, стварно. Зашто? Затоа што највисоката мисла што ја имаш е од Бог. Најчистиот збор, највеликото чувство, тоа е од Бог. А се друго е од некој надворешен извор. Што значи, ти кога си медитираш, или кога си размислуваш за нешто, или кога пробуваш да си ја слушаш интуицијата, или такви некои моменти, кога си длабоко сам со себе, најчистата мисла што ја имаш, тоа од Бог ти е искомуницирана. Најдлабокото чувство, таа од Бог ти е искомуницирана. И сега во тој контекст, окей, писателов седнал, во длабока медитативна состојба, размислувал и си ги добил така инспирирано зборовите во книгата. По таа дефиниција, добро, да, ти разговарал со Бог, окей, сваќаш. Да, напоменеме дека не фаворизира ни една религија, дека нема врска со... Да, да. И креаторот на нештото. Е, са, во... И сега, ја ова не го кажувам као дека ми пречи или еве го хакнахме човекот или деме кај са ни продава овој. Окей, у реду, друже. Ја ки ти го прифатам и советот што го даваш на почеток. Ке читам без предрасуда. Дали ти си разговарал или не. Ја ке прочитам како дело да читам и ке си го прифатам. Си ги размислам концептите што ми ги споделуваш сам за себе. Мене ми се свиѓа, супер се. Реални многу. Дефиницијата за највисоката мисла, оно, тоа е Бог, добро, нека е тоа Бог, окей. Ама, кога го објаснуваше тоа, у хайлайт која сум стајал, многу ми се свиѓаше овој концепт. Како да разликуваш сега, која ти е највисока мисла? Која ти е најдлабоко чувство? Која ти е најчистиот збор? Како да ги разликуваш? Највисоката мисла е секогаш таа што содржи радост, најчистиот збор е тој што содржи вистина и највеликото чувство е љубов. Окей, окей, тогаш сите разговараме со Бог. Ако ти си можеш да си се доведеш во состојба, да си ги пронајдеш овие во себе, ми се свиѓа тоа како концепт. Why not? Затоа што не можам да видам како ова не ти делува добро. Да, да. Ти верувај си што сакаш друго, ама за ова не можеш ни адвокат на ѓаволот да изиграваш. Ова нема апсолутно ништо лошо во врска со тоа. Абе, како на Джордан Питерсон примерот. Не знам дали е вистина или не. Луѓето што слепо се водат според Библијата, структурата на животот им е подобра, него ли луѓето што не се водат. Така е. Крај. Така е. Не навлагам, постои, не постои. Да. Е, са, ја... Вилата и вредностите, тоа е тоа. Да.